Малтретирање, озборување и покажување на сила сѐ уште царуваат во македонските училишта. Истражувањето за правата на децата во град Скопје покажува дека 30% или секој трет ученик барем еднаш се почувствувал понижен. Загрижувачки 25% пријавиле вербално, а нешто помалку социјално насилство. Најбезбедни децата се чувствуваат дома, и тоа рекордни 90%, а најнебезбедни на интернет. Познавам многу, многу ученици кои што стануваат на сабајле и не сакаат да одат во училиште, не поради тоа што неќе да го слушаат професорот како предава цел ден, но поради тоа што се плашат дека повторно ќе бидат понижувани и отфрлени поради некоја лична карактеристика, без разлика дали тоа е од страна на професор или од страна на другите ученици, што е уште познато и како малтретирање. Оваа состојба била мотивот за изготвување на петгодишната стратегија за унапредување на правата на децата во Скопје. Мапирање на состојбата со случаи на дискриминација, едукативни кампањи за нејзино препознавање, но и активирање на локалната власт која треба да го слушне гласот на младите. Што ќе воведеме задолжителни програми за меѓуврсничка едукација и медијација, обуки за прва помош и постапки при случај на природни непогоди, одржување на сообраќај. Промени не се донесуваат така што ќе прочитате некоја колумна, ќе прочитате вести или ќе кажете нешто на часот по вовед во право или по историја. Промените се донесуваат со акција, со активно учество во демократските процеси. Но возрасните ги плаши што игнорирањето и непреземањето на мерки ги брка да си одат од земјата. Ако не се направи нешто да биде попривлечно место за живеење на младите, каде што нивниот активизам и личност ќе дојде целосно до израз и да бидат креатори на идните промени, ние оваа генерација на млади активисти можеме да изгубиме и да станеме општество без иднина. Недискриминација, безбедност и активно учество во одлуките се приоритетните области во локалната стратегија. Нејзината имплементација треба да значи Скопје град по мерка на младите. Сања Димитровска, Сител телевизија.